Следниот разговор ќе го започнеме и ќе дадеме вовет увертира во темата со следнава порака. Вели, не гледам надеж за еднината ако зависиме од лекомислената младина. Зашто е сигурно дека сите млади денес се безобзирни до безкрај. Ако имаме фотографијата, би сакале да ја погледнеме, бидејќи таа ни е во ова го изјавил Хесијот, грчки епски поети во 700-та година пред нашата ера. Колку години од тогаш се поминат. Милениуми, но не бил далеко од вистината да тоа го живееме денес. Да. Зборувавме за тоа како да го надминеме јазот помеѓу генерациите, колку е важна комуникацијата за да се разбереме меѓусебно, бидејќи веројатно се и за жал се потешко ни оди тоа. И сега кога сме кај генерациите, доаѓаме до генерацијата Z, која што е генерација за која има многу што да се каже. Ова е нивно време, а статистиките велат дека припадниците на генерација Z моментално бројат околу 2 милиарди од вкупната светска популација. Активни се на социјалните мрежи повеќе од 5 часа во текот на денот. Не си генерација Z, а како да читам за тебе, Ване. Активни се на пазарот на трудот. До 2025 година се очекува да достигнат дури 27% од вкупната работна сила. Извини, Кристина, но секој си го наоѓа еликсирот на младост. Апсолутно. Така да тоа е тоа. Сака да биде генерација Z, сака да биде дел од големи компании со можности за кариера и професионален развој, иако е склона на менување компании заради стекнување на искуства и различни вештини. Професор доктор Маја Кузмановска ни е наша следна гостинка во Македонија наутро. Професорке, не сме ни јас ни вие генерација Z, ама некако секога зборуваме на оваа тема кога станува збор за оваа генерација. Добро утро и добре ни дојдовте. Пред малку ги објаснивме генерациите, да не губиме време на тоа. Ајде веднаш одиме кои се денес потребите на генерација Z. Дали се согласувате со ова што како податок го презентиравме пред малку? Најнапред добро утро и ви благодарам на поканата. Навистина ми е чест и задоволство секогаш во ваше друштво. Поздрав до вашите гледачи. Станува збор за една исклучително, можеби не проблематична, туку предизвикувачка генерација, затоа што се работи за генерација која што расте во времето на најголемата информатичка револуција, генерација која што се е на дофат, генерација која што преку социјалните мрежи, па и генерално интернетот ги има сите информации на дланка. Со тоа, може слободно да речеме дека си ги крена своите критериуми на многу високо ниво, од тука и очекувањата се многу големи, а и барањата се многу големи. Така да, како генерација е интересен моментот што конечно дојде времето кога, сега ќе зборувам како човекот, како индивидуа, почна да се врти кон самиот себе. Менталното и физичкото здравје, целосната индивидуа стана приоритет број 1. Младите почнаа да се фокусираат на самите себе си, најголемиот акцент го ставаат на сопствениот личен раст и развој, сакаат место, организација, обкружување, кое што ќе им овозможи да си се пронедат самите себе си и да си го истакнат својот идентитет и интегритет. Едноставно, генерација која што се грижи пред се за себе, а потоа за сите останати околу себе. И кога ги анализираме и предностите и недостатоците на секоја генерација, за генерација Z има многу што да се каже. Се вели дека најмногу ги прифаќаат од една страна различностите, но од друга страна се многу непостојани, вклучително и на работните места, што верувам дека ги плаши и работодавачите, бидејќи секој работодавач кога утвара работно место, планира оној кој што ќе го вработи да го има долгорочно, апсолутно. Со оваа генерација никогаш не сме на чисто до кога ќе работат со нас. И така и ќе биде. И затоа е најпаметна одлука да се држи припадник на генерација Z до оној момент додека е продуктивен, додека тој се чувствува комотен и комфорен, бидејќи ова е генерација која што сака да напредува во кариерата, сака кариерен развој, сака професионален развој. Ќе седи во една организација, се до оној момент додека гледа дека се развива и расте. Кога ќе почувствува дека веќе го достигнала врвот во одредена организација, односно организацијата не овозможува најразлични обуки, најразлични искуства, менторска поддршка кои што ќе
бидат окарактеризирани, односно согледани или перцепирани од аспект на припадникот на оваа генерација како нешто кое што е вредно, таа ќе замине. Така што треба да се вложува однапред, треба многу да се даде, треба да се посвети не само на оние економски моменти. Ние некако се научивме, ние сега ајде припадниците на повозрастната или генерација X и Y, се научивме дека платата е единствениот критериум кој што може да ги задржи работниците. Тој сега е меѓу критериумите, меѓутоа не е најважен. Тука сега доминираат некои други критериуми. Што значи дека оној совет препознатлив на родителите од бејби бум генерацијата, почекај што е твое ќе си дојде, но кај оваа генерација апсолутно не важи. Така е, знаете како вика народот, око нема да им трепне и ќе напуштат организацијата во оној момент кога ќе видите дека нема тука веќе ништо ново, дека се исцрпени сите ресурси, сите можности за нивно напредување и едноставно ако забележат дека веќе организацијската култура не им овозможува припадност, затоа што меѓу главните критериуми е и припадноста. Не е само платата, не е само нудењето на добри услови, хонорари дополнителни, обуки, кариерни можности и така натаму, едноставно сака да се чувствуваат удобно, пријатно, да изгледа убаво организацијата каде што ќе се наоѓаат за да може да се поистоветат и да се идентификуваат со истата. Добро, ние ако треба македонски израз за повозрастните генерации да се дадеме, треба да бидеме кјутиси трписи. Ако одиме со македонски израз да нема тој XY. Но општеството ни е се уште такво во голема мера и работните организации, секојдневното функционирање, меѓутоа веројатно затоа е толку голем јазот помеѓу Но со ова се докажа дека родителите немаат влијание на тоа какви генерации денес се создаваат, бидејќи ако одиме според таа девиза денес, генерација Z нема да ги има овие карактеристики за кои што сега зборуваме. Ми благодарна сега да се зборува влијание, можеби не е добриот збор, затоа што секој родител го учи своето дете на вредности. Зборуваме генерално, не зборуваме за воспитување, генерално како разликата е во перцепцијата, вредностите се тие, се уште има почитување, се уште има дружење, некакво пријателство и така натаму, меѓутоа перцепцијата е поинаква, вредностите се поинакви, а затоа сега можеме да забележиме дека, ајде, под наводници да кажеме, модерни стана состојбите, анксиозност или некои други психички состојби, затоа што веќе почнаа да зборуваат младите, односно почнаа да се грижат за себе си. Порано, кога ќе се кажеше дека се посетува психотерапевт, веднаш се лепеа некакви етикети дека нешто не е во ред со индивидуата, зошто да посетува психотерапевт, кога тоа може да се реши во домашни услови преку разговори. Па не може се да се реши во домашни услови, затоа што на овие млади луѓе денеска се им е достапно, се им е на дофат. Овие 5 часа кои што ги споменавте, тоа се грубо заокружени 5 часа, не се 5 часа, повеќе се, повеќе се, а има дури едно истражување кое што види на екрани, поминуваат повеќе од 9 до 10 часа, што некаде статистички ќе му дојде повеќе од времето кое што го трошиме на спиење. Така. Можеме ли ние како припадници на миленијалците, да речеме, или бејби бум генерацијата, или X генерацијата помеѓу, да научиме нешто од оваа нова генерација? Нас не сметаат се уште за постаромодни, не сметаат за несклони кон промени, не сметаат за здодевни. Но можеме ли ние да научиме и нешто од нив од аспект на тоа дека и промените се некогаш здрави и добри? Па, јас се ќе зборам во своје лично име. Јас сум професор на Бизнес академија Смилевски 18 години, сум обкружена со млади и навистина таа промена во однесувањето кај младите е очигледна. Сум поминала неколку генерации во овие изминати 18 години, што не се можеби многу, но не се за подценување. И сум научила многу. Имат поинаков начин на комуницирање и штедење на време. Трпение, практични се, многу се практични, мултитаскинг се. Трпението ми е една сега од карактерните особини за мене, која што навистина во последниве години почнав активно да работам на неа и да ја развивам. Понатаму имаат различен начин на штедење на времето. Тоа нивна способност да работат во исто време на повеќе
да бидат активни, да речеме На повеќе во проекти, на повеќе проекти, да, повеќе места. повеќе активности, не значи дека тие не се продуктивни. Не значи дека ако некој поединец работи 8 часа на едно работно место, 8 часа не стане од случајот дека е најпродуктивната личност. Може да се работи 4 часа и да се биде активен во повеќе проекти, на повеќе активности и да се биде повеќе продуктивен. Добро, оваа генерација ни ги носи оние промени, например, дека 8 часа работно време не се 8 часа работа, треба да има пауза за одмор, места за одмор. Гледаме многу компании во Македонија сега каде што доминира оваа генерација, како имаат простори, каде што може да се игра пинг-понг, каде што може да се прават сокови и слично, што допред неколку години тоа беше мисловна именка, ако зборуваме за промените. Зборуваме за приватни компании. Ова е една од генерациите која што се смета дека е најкреативната генерација. И дава резултати. И дава резултати. Точно и затоа овие места кои што ги споменавте, кои што се места за одмор, тие ги користат за полнење на батериите. Во текот на денот, работните часови, кога се на работното место, се трошат и нормално дека ќе треба батериите да се наполнат за да бидат активни, односно да бидат продуктивни повеќе пати во текот на тие 8 работни часа. Ви благодариме за гостувањето во Македонија наутро. Верувам дека успеавме некако да ги доближиме генерациите, да објасниме што тоа значи, но и да објасниме дека сега доаѓа времето на генерација Z. Промените кои што сега ни се случуваат, се благодарение на нив. Благодариме, професорке, за гостувањето. Благодарам за поканата. Знаеш како може прво да се забележи дека сме друга генерација? Ти зборувај ми носиме нешто. хартија и пенкало во рака, Ване. Точно. Новите генерации ова не го прават. Но имаме и таблет, значи ние сме генерација која што не се откажува од дигитализација. Сакаме лист и ние сме хартија. толку старомодни. Да, но имаме и таблет. Така, кога ќе останеме само на таблет, тогаш сме генерација Z. Тогаш сме научиле се. Точно. Добро е ова логика. Точно е, да. Тоа е така.